Пробиштип е првата општина во регионот која ќе изработи студија за намалување на загубите на вода. Да имаме што треба да направиме во текот на следната година да ги намалиме загубите ба макар до 10 или 15%. Од друга страна, сакаме да ги замениме сите мерни инструменти, односно сите водомери и успееме да ги намалиме по наша процека негде до 20% загубите на вода во примерната мрежа. Никола Карев ќе биде едно предпријатие што многу подобро ќе работи во следните години. Ваквата одлука доаѓа откако математиката на јавното предпријатие покажала огромна разлика меѓу дистрибуираната и фактурираната вода. Пробиштип, да речеме, негде околу 100.000 кубика, 110.000 кубика во просек троши месечно вода во градот, а ние фактурираме од 50 до 55.000 кубика. Значи, загубите се негде околу 50%. Каде му оди водата на Пробиштип? Но имаме доста големи загуби во мрежата како диви линии, или кварови каде што има големи истекување на водата. Кваровите, пошто во делот на ниската зона во градот имаме големи притисоци над 10 бара. Инаку, на ниво на регион загубите на вода се движат од 50 до 63%, што е многукратно повеќе во однос на загубите во европските земји, каде загубата на вода не е поголема од 8 до 10%.